Се да видиме ние како мајката господова. Ние треба да ги оставиме сите животни искушенија. Своите животи да ги посветиме во молитва и верба. Peruniko moja! Ah, taki, aşkım benim, şekerim benim, buyurun yukarı taki. Дома нема ништо поубаво. Златна Македонија. За летото и за доживувањата ќе ви раскажам по заслужениот одмор. За Зоки Поки, за Лидија, за Наташа, за Гоки, за Боки. Па и бабите треба да се одморат, нели?